Македонија ќе нема никакви последици доколку Русија одлучи на земјите од Западен Балкан да им ја прекине испораката на гас. Компаниите и државата се подготвени и економијата и домаќинствата нема да трпат по ниту еден основ, изјави денес министерот за економија Крешник Бектеши. Ние сме подготвени како институции, сите компании се подготвени, каква и одлука да се носи, значи, кај нас влијанието ќе биде многу мала, минимална, да не кажам нула. Повелете прашање. Без оглед на ова, државата превзема сѐ за обезбедување на дополнителен начин сегашните потреби од гас да бидат заосигурени. Истовремено информираме дека е во тек и проектот на гасната интерконекција со Грција, која може да стане оперативен многу брзо, а со која се очекува да се создават услови за целосна диверсификација во снабдувањето со природен гас. Генерално, уделот на увозот на нафтени деривати со потекло од Русија е приближно 8% во нашата држава. Македонија на годишно ниво има потреба помеѓу 300 и 330 милиони кубни метри гас, а од јануари до сега земјата има увезено 127 милиони. Најголем дел од нив се троши за производство на топлинска енергија, но со завршувањето на грејната сезона потребите се драстично намалени. Сите напори сега се насочени за стабилна испорака на гас во тир зоните и другите потрошувачи, чија потреба е не повеќе од 30 милиони метри кубни на годишно ниво.